Ние имаме доста добра соработка и сега сме во тек на изработка на план за активности кои што ќе бидат наредната година. Ќе продолжиме со сите овие акции и сите пензионери ќе бидат запознаени со сите наши активности и со сѐ она што има новитети и што можеме да го понудиме, особено нашата организација. Денеска зборувавме за ментално здравје, нивната поврзаност со соматските заболувања. На овој начин сакам да изразам голема благодарност на колегите од Црвен крст заради добрата соработка и заради тоа што секој пат кога ги покануваме за некоја актуелна тема, за да ги запознаеме пензионерите со сѐ што е актуелно за нашата трета доба, тие секој пат ни излегуваат во пресрет. Така да нашите пензионери имаат можност да ги слушат сите актуелности за нивното здравје, за нивните права и сѐ она што се однесува околу нивниот живот. Уште еднаш благодарност од Црвениот крст и морам да кажам дека соработката ни е добра на сите полиња со Црвениот крст. Значи, денес, по повод 1 октомври, Светскиот ден на старите лица, се организираше оваа активност. Се мереше шеќер во крвта и крвен притисок и по повод утрешниот ден, 10.10, Светскиот ден на менталното здравје, нашата претседателка, воедно и психијатар, им одржа предавање на пензионерите за важноста на менталното здравје и во третата доба и поврзаноста на менталното здравје и во третата доба со сите болести кои им се случуваат. Исто така, сакам и ние на нашата општинска организација на Црвениот крст да се заблагодариме за соработката и целата поддршка која ни ја пружа Здружението на пензионери во Делчево и воедно да ги повикам сите пензионери на нашите активности со цел да искористат можноста за бесплатно мерење на шеќер во крвта и крвниот притисок и да ги слушнат нашите предавања со цел подобрување на нивниот живот во третата доба.